Добро вечер и ви благодарам што сте со нас во Централните вести. Еве ги на словите. Хан оптимист дека Македонија ќе добие датум за преговори уште летово. Заеб го чека исходот на евроизборите. Канцеларката Меркел е позитивна. Веруваме дека ќе се придвижат процесите. Дали аферата со снимката на Богоевски ја пролонгира седницата за мандатот на Груевски? Обвинителството бара докази од полицијата. Паднаа првите оставки. Директорските позиции ги напуштаат Катерина Ставрич и Горан Трајковски. Тамара Тодевска се врати од Израел. Аферата поврзана со председателот на мандатно имунитетната комисија Павле Богоевски засега го спасува пратеничкиот мандат на поранешниот премиер во бегство Никола Груевски. Обвинителството конечно го доби известувањето од полицијата, но дали ќе има пријава и зашто допрва ќе се утврдува. Премиерот Заев не бара оставка, но политичките аналитичари оценуваат дека позицијата на Богоевски е неодржлива и од политички и од морален аспект. Случајот го следи Ивана Стојановска. 5 дена по пријавата од Богоевски за случајот со аудио снимката во полиција, МВР конечно го достави известувањето до Скопско обвинителство. Оттаму по направените консултации топката повторно ја префрлаат во министерството, издавајќи наредба за утврдување на идентитетот на таксистот, но и лицето од кое биле нарачувани наркотиците и за кого. Обвинителството го задолжува МВР преку меѓународните инструменти да открие и кој стои зад профилот Илија Громовник. Богоевски, кој е начело на комисијата која деновиве треба да одлучува за мандатот на екс-премиерот Груевски и денеска не сакаше јавно да коментира за случајот. Иако формалното објаснување од страна на пратеникот за незиното одложување е давањето приоритет на комисиите што ги работат реформите во безбедноста поради нивната важност, во јавноста се погласно се шпекулира дека причината е токму скандалот со нелегалната нарачка на наркотици. Премиерот Заев, кој првпат се огласи за случајот со Богоевски, го повтори веќе изнесениот став на владеачката партија. Тоа е негово лично право за неговиот начин на етичка одговорност и негово однесување. Неговото работење во парламентот е успешно. Тој е еден од активните пратеници, учествува во работењето на комисиите, никако тоа не влијае врз неговото служење на граѓаните и останува само неговиот личен однос. Како тој ќе донесе одлуки, јас ќе ги почитувам самите тие одлуки. Експертската јавност очекува и правна и морална одговорност за случајот, кој според аналитичарот Петар Арсовски може да ги доведе во прашање дури и евентуалните одлуки кои би произлегле од мандатно-имунитетната комисија, доколку со неа председава Богоевски. Било која одлука која била донела таа комисија да биде гледана со доза на сомнеш, имајте го предвид, условно речено, скандалот кој се случува. Не мислам дека е тоа нешто многу комплицирано во моментот, но мислам дека е хендикеп за комисијата. Така што мислам дека таму и би треба да се расчисти до крај случајот со некаква излезна точка во смисла на тоа дека тој ниту набавувал или не набавувал или тоа не, или треба се затвори правниот предмет, или притисокот за негова оставка ќе се зголемува, бидејќи моралниот хазард ќе влијае на неговата партија. Опозицијската ВМРО-ДПМН епак не се откажува од барањето Богоевски да си поднесе оставка. Откако вчера симболично пред собранието оставија килограм брашно за пратеникот, денеска под младокот на партијата му остави прашок за перење, порачувајќи му на Богоевски дека не може да ја испере совеста. За да се дознае вистината за случајот Богоевски, како и да се превенираат слични случаи, лидерот на ДУИ Али Ахмети го нуди проектот за така наречен ветинг, односно проверка на сите избрани и именувани функционери. Идејата ја тестираше и со Американскиот институт ИРИ. Партијата на Али Ахмети останува на барањето за ветинг на пратениците и функционерите кои вршат јавна дејност. Лидерот на интегративците на средба со ИРИ во собранието барал совети за примена на системот за проверка во земјава. Само на тој начин, според него, ќе се спречат нападите кон функционерите и ширењето на лажните вести. За скандалот со Павле Богоевски пак, вели дека не бил во тек. Тие, исто така, не дават мислења, совети врз основа на поставувањето на ветинг процедура во нашата земја, за да бидеме што е можно по-успешни во владење на земјата, но истовремено и да се намалат измислувањата и нападите
во јавноста против различни функционери. Не сум во тек и затоа бараме ветинг. Тоа треба да го направат и судиите, и обвинителите. Јас ниту сум судија, ниту сум обвинител за да знам што е вистината. Во врска со операција Метла, Ахмети вели дека се уште не разговарал на таа тема со Заев, чека да поминат обврските на премиерот, за да договорат состанок. Заев пак од Виена повторно најави дека промените на дел од функционерите кои потврлиле во својата работа ќе се случат на почетокот на идниот месец и кажа дека граѓаните испратиле јасна порака дека потребна е промена. Директорката на Клиниката за детски болести Катерина Ставрич поднела оставка од функцијата за време на изборната кампања, од како што се наведува лични причини. Информацијата за Канал 5 ја потврди министерот за здравство Венко Филипче. Тој најавува дека деновиве ќе разговара со Ставрич за тоа дали ќе остане на идејата да се повлече од директорското место или ќе сака и натаму да продолжи да раководи со клиниката. Канал 5 ја побара докторката Ставрич за појаснување, но таа не одговори на телефонските повици. А оставка од лични причини поднесе и Горан Трајковски, досегашниот директор на Дирекцијата за заштита на личните податоци, кој 10 години беше прв човек на УЈП. Тој веќе договорил ангажман во една од банките. Директорот на Дирекцијата за заштита на личните податоци Горан Трајковски се повлече од функцијата. Тој за Канал 5 вели дека неговото повлекување нема врска со неговото работење или со најавената метла на премиерот Заев. Рече дека ќе работи во приватен сектор, но не сакаше да открие кое ќе му биде новото работно место. Неофицијално во јавноста веќе се споменува дека ќе биде директор во една од банките. Трајковски во петокот достави барање за престанок на функцијата директор во дирекцијата. Во барањето вели дека оставката е од лични причини. Во изминатиот период, раководејќи со Дирекцијата за заштита на лични податоци, силно помогнат од вработините, собранието и соодветните владени институции, успеавме да покажеме и докажеме дека слабостите се препознаени и истите согласно најдобрите европски практики во областа на заштитата на личните податоци, знаеме и можеме да го поставиме согласно европските вредности, стои во понудината оставка на Трајковски. Тој беше назначен за директор на Дирекцијата за заштита на личните податоци во 2016 година, а предходно, скоро 10 години, работеше како директор во Управата за јавни приходи. Од позицијата замина по објавувањето на бомбите во кои се слушна и неговиот глас. Со стари возила и ниски плати, пожарникарите го одбележа нивниот ден. Имам 43 години со се бенефиција стаж овдека, испада дека работам за 25.000 денари. Грчкиот премиер Алекси Ципрас во интервју за Financial Times вели дека се обидел да иницира договор за спорот зимето уште за време на владењето на поранешниот премиер Никола Груевски, но и тој одбивал каква било средба. За таквата намера, истакнува Ципрас, ја информирал и германската канцеларка Ангела Меркел, но му одговорила дека не му верува, бидејќи сите негови предходници не сакале да го отворат ова прашање, а особено поранешниот премиер Андонис Самарас. И реков дека моето мислење е поинакво, и Грција ќе има корист ако успееме да ги решиме споровите со нашите северни соседи. Грција има доволно разлики со соседите на истокот и не ни требаат повеќе проблеми со нашите северни соседи, особено ако се земји кои не се закана за нас, изјави Ципрас и ја повтори оценката дека преспанскиот договор е балансирано и обострано корисно решение. Македонија нема спор со соседите, има политичка стабилност и конструктивна опозиција. Со овие аргументи еврокомесарот Хан ќе ги убедува земјите членки на Европската унија уште летово да ни одредат датум за преговори. Премиерот Заев вели дека тоа е заслужен, но дали ќе го добиеме во јуни, ќе биде појасно по евроизборите закажани за внедела. Деталите од Гоце Герасимовски. Датум за почеток на преговорите уште летово, а отворање на преговарачките поглавја до крајот на годинава. Уверен еврокомесарот Јоханес Хан во пресред на клучните 4 недели за евроинтеграциите на Македонија, зборувајќи за нивото на подготвеност на земјите од Западен Балкан на економскиот форум во Виена, Хан е дециден. Македонија е политички најстабилна, ги затвори сите прашања со соседите и има конструктивна опозиција.
Тоа како што потенцира еврокомесарот, на земјава и дава шанса да ги пристигне сите во регионот и да испрати јасен сигнал до најскептичните земји во Унијата, дека заслужува зелено светло за почеток на преговорите. We have started negotiations with Serbia, with Montenegro, and one can say formally we are more advanced in negotiations with the two other countries. But I would not exclude that North Macedonia is able to catch up. I'm also confident that by the end of the year we can open first chapters and according our new methodology we will start with the chapters 23 and 24. This sounds a little bit technically, is to a certain extent technical, but it's about rule of law. It's everything which is related to it. Оптимист за исчекор во евроинтеграциите и македонскиот премиер. Подготвени сме и политички и институционално, рече Заев во обраќањето во Виена, посочувајќи ги како приоритет токму реформите во судството, безбедносните служби и администрацијата, кои се вградени токму во двете најтешки преговарачки поглавја кои би биле и први отворени. Заев попладнето се сретна со Хан, од кого и лично добил потврда за неговите заложби. Тој е оптимист, јас сум оптимист. Секако знаеме дека треба да завршат парламентарните избори за Европскиот парламент, за да може уште појасно да ги знаеме ставовите на Франција и на Холандија. Канцеларката Меркел е позитивна. Веруваме дека ќе се придвижат процесите онака како што ние очекуваме, заради тоа што навистина заслужуваме. Направивме премногу, сите го потврдуваат тоа и конечно заслужуваме фидбек позитивен од Европската комисија. Првиот тест Македонија ќе го има следната среда, кога Европската комисија ќе го објави извештајот за напредокот на земјава. По еден месец Европскиот совет ќе треба и формално да ја потврди или отфрли препораката за датум, одлука која во најголем дел ќе зависи од Франција, Германија и Холандија. Македонија е генерално подготвена да го отвори поглавието 23 посветено на правосудството, оценува невладиниот институт за европски политики. Во нивниот извештај нотираат дека освен законот за обвинителството, другите реформски закони се донесени, но ќе треба време да се види нивната примена во пракса. Александар Видиновски. Поглавијата 23 кој се однесува на правосудството и владењето на правото е првото кој ќе готвори земјава доколку Европскиот совет ја прифати препораката на Европската комисија за доделување на датум за почеток на преговорите. Тоа е најважната област за Унијата, па затоа секогаш ова поглавје се отвора прво, а се затвара последно. Во пресрет на извештајот на комисијата од кој ќе зависи дали Македонија ќе ги почне преговорите, имајќи во предвид дека со преспанскиот договор завршија грчките блокади, се направи и извештај со длабенски анализи за состојбите во областите важни за владењето на правото. Според така наречениот извештај во сенка за поглавјето 23, кој го направи Институтот за европска политика и Хелсинскиот комитет, земјава е на добар пат годинава да ги почне преговорите токму со отворање нова поглавја. Неспорно дека се направени напори во делот на поглавјето 23 и сметаме дека Европската комисија ќе ги поздрави напорите во делот на поглавјето 23 и очекуваме дека ќе добиеме препорака за отпочнување на преговори во ово извештајот на Европска комисија. Сепак не е се завршено. Вистински предизвик е политичките елити да се договорат за законот за јавно обвинителство со кој ќе се регулира и работата на СЈО, закон кој е клучен за отворање на преговорите. Очекуваме дека предлог законот за јавно обвинителство кој моментално е во собраниска процедура што побрзо ќе биде донесен, бидејќи овој закон е од исклучителна важност за добивање на датум за преговори. Сепак важна е имплементацијата на изгласаните реформски закони, нешто на што највеќе инсистира Холандија, но за некои од новите закони потребно е да поминат повеќе месеци за да се види како ќе функционираат во реалноста. А еден од најзначајните реформски закони во правосудството е секако законот за судскиот совет. Какви новини предвидува од прилогот на Михајло Видемлиски? Одговорност за работата на членовите на судскиот совет е чекор напред со новиот закон, оценува Институтот за човекови права. Но дали ќе има подобрување на целата слика за судството која со години наназад беше критикувана од домашниот меѓународниот фактор, ќе покаже примената на законите од правосудството. Со измените на законот за судски совет се отвора можноста за одговорноста на членовите на советот за нивното работење, а поедноставни ќе бидат и постапките за дисциплинска одговорност и разрешување на судии. И сметам дека овој закон и законот за судови ќе допринесат да се
почнат да се расчистуваат работите, да се оценуваат судиите и да се има вистинска слика за нивната работа во делот на обавување на функцијата од страна на судиите, меѓутоа и во делот на обавување на функција од страна на членовите на судски совет. И покрај различните толкувања во јавност, остануваат непроменети надлежностите на судскиот совет при одземање на судискиот имунитет. Тука беше посочен примерот со одземениот имунитет на судијата од Управниот суд, кој е под истрага на обвинителството за организиран криминал поради злоупотреба на службената положба, но не го одобри барањето да му се одобри притвор. Тоа е идејата, судскиот совет да одлучи за имунитетот, а друг да одлучи за притвор. Значи, ако немаме одземање на имунитет, не се ни отвара вратата за одредување на мерка притвор. Со измените на законот, член на судски совет може да биде реизбран по одредена пауза. Прецизирани се инаку и критериумите за избор на членови. Иако собранието го усвои подамна, новиот закон за судски совет не стапи на сила, бидејќи екс-шефот на државата Ѓурги Иванов одби да го подпише како дел од останатите пакет закони за правосудството. Законодавниот дом повторно го усвои минатата недела, пошто го достави за подписка и новиот председател Стево Пендаровски. А по средбата со премиерот Заев, новиот председател Стево Пендаровски, денеска имаше првата средба и со спикерот Талат Џафери. Двајцата на средбата го посочиле значењето на парламентот во реализацијата на реформската агенда и договориле на тамошна поблиска координација на двете институции, соопшти кабинетот на председателот. Пендаровски и Џафери размениле мислења за актуелните состојби и ја истакнале важноста сите релевантни институции во државата престојниот период да ги насочат се вкупните капацитети кон реализација на следниот важен чекор во европската интеграција, одредување датум за почеток на пристапните преговори со Европската унија. Освен со Џафери, Пендаровски се сретна и имаше одделни средби и со лидерот на ДУИ Али Ахмети, како и со лидерот на БЕСА Билјаљ Касами, на кој констатирал дека е потребно сите политички фактори да се насочат кон помирување и обединување околу стратешките цели на земјата. А Викендов, најдобриот амбасадор на земјава секако, беше нашата представничка на Евровизија Тамара Тодевска. Отидовме, видовме, победивме. Ова е резултат на тимска работа. Многу љубов и посветеност, рече Тамара Тодевска, пред незините најблиски и фановите кои синоќа дојдоа да ја пречекаат на Скопскиот аеродром. По успешниот настап и освоеното 8-мо место на Евровизиското финале во Тел Авив. Нешто кое што ретко се случува. Јас сум многу срекна што ви го овозможив тоа и се надевам дека отворивме пат за понатамошните представници да им биде малце полесно, пошто сега, кога ќе се спомне Македонија, нема да им биде се едно. Едно лице загина, а има и повредени во сообраќајна несреќа што попладнево се случи на магистралниот пат Кичево-Охрид. Од Охридската полиција информира дека сообраќајката се случила нешто после 14 часот во близина на селото Добреноец, а се судриле две возила со кичевски ознаки – Volkswagen Passat и Suzuki Maruti. Во сообраќајката едно лице го загуби животот, а има и повредени. Во моментов се врши увид од јавен обвинител и полициски екипи. Има и застој во сообраќајот во двата правца и се прави напор сообраќајот да се пушти барем во еден правец, изјави портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски. И на годинашното одбележување на 20. мај, денот на пожарникарите, во Скопје, но и во останатите градови од земјата, против пожарните единици кубурат со возила, опрема и кадар. Проблемот е хроничен, но досега решенијата се само парцијални. Сторија на Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. 800 пожари биле пријавени за 3 месеци на бројот 193 на противпожарната служба во Скопје. Граѓаните се јавуваат најчесто за пожари, тешки сообраќајни незгоди, мача на покрив до заклучени деца во станот, а родителот останал пред вратата. За пожарникарите најтешки се пожарите и сообраќајките.
Борче Стојановски раскажува дека се уште најголем проблем е да се стигне до местото на несреќата поради градскиот сообраќај. Према работава што работиме овдека како служба, не сме платени, да ти кажам право. Отворено ќе кажам, нема и знаат сите. Дека со 20, јас имам вака. Имам 43 години со се бенефиција стаж овдека и спада дека работам за 25.000 денес. Денеска е денот посветен на пожарникарите, меѓу првите најтешки професии. Ретко кој сака да ја работи, а оние што ја работат, срекни за секој спасан човечки живот и успешна интервенција. Во оваа служба работат 201 пожарникар. Оваа година се запослени 20-тина. Се чекаат нови вработувања, нови возила и опрема. Не било исплатено ка 15, тоа е нешто што сега почнуваме да го правиме години и години назад. Височината на платите зависи од блок дотациите, бидејќи тоа се блок дотации кои што градот ги добива од централната власт, што значи тој процес иде паралелно со зголемувањето на платите во остатокот од државната администрација. Што тоталната негрижа за противпожарната бригада во минатото довела до толкава старост просечна на возилата, а тоа што и го најавив и ќе го направиме е да градот и издвоени се средствата, влезено е во планот за јавни набави. Новина од 1 јуни е службата парамедикал, кадар кој треба да им помогне на повредените до носење во болница. Станува збор за високо обучени лица кои што ги имаат петиот степен на парамедикал, значи комплетно све до спречување и до носење на пациентот до болницата, значи до ставање на инекција. Пожарникарите со порака, има несреќи кои доаѓаат и не може да се спречат, но луѓето да бидат внимателни со своите апарати и електрични инсталации. Виенскиот економски форум ги промовираше предностите за инвестиции во Македонија. Меѓу нив истакната беше и политичката стабилност. Од Виена известува Михела Димовска. Сега е вистинскиот момент да се инвестира во Македонија, е пораката која владината делегација, предводена од премиерот Зоран Заев, ја испрати на Виенскиот економски форум. Заев пред присутните бизнисмени зборуваше за успешно спроведените председателски избори, реформите, договорите со Грција и Бугарија, за кои, како што рече, резултирале со продлабочување на соработката со земјите од соседството. Вице-премиерот за економски прашања Кочо Ангјушев, кој е дел од владината делегација, изјави дека по денешниот форум се продлабочила соработката со неколку реномирани австриски компании. Еден инвеститор во делот на медицинската опрема кој што сака да отвори фабрика во нашата држава, значи станува збор за компанија која што произведува потрошен материјал за хирурски сали, операции, маски, ракавици, друг потрошен материјал во медицината. Тие се еден од најголемите снабдувачи во југоисточна Европа и оттука имаат интерес да направат фабрика во нашата држава. Воведно обраќање имаше извршниот директор на Еден Телеком Австрија групацијата, каде што се одржува форумот. Тој изјави дека ребрендирањето на VIP операторот е предвидено да заврши кон крајот на годината. Она што е важно е дека отвораме ново поглавје во Македонија. Од трет оператор, активен само во мобилната телефонија, сега имаме комплетна покриеност со активности во мобилната и фиксната телефонија, медиумскиот и бизнисот за забава, дигитализирајќи ја Македонија. Во тоа се состои целиот наш бренд и тоа е она на што сме горди. Еврокомесарот Јоханес Хан ги повика бизнисмените да инвестираат во Македонија, бидејќи таа е политички најстабилна во регионот. Виенскиот економски форум се одржува два пати во годината. Оваа пролет форумот е посветен единствено на новите перспективи на Македонија. За Канал 5 од Виена, Михаела Димовска. Формалниот систем на образование не произведува кадри кои ги бара приватниот сектор, а за да се намали јазот меѓу понудата и побарувачката на работната сила, потребно е воведување дуално образование, учење преку практична работа и други начини на обука. Ваков проект финансира Швајцарија, а за првите 4 години треба да се вработат околу 2200 лица. Недостигот на стручна работна сила, која е најпотребна во индустријата и услужните дејности, ќе се надополнува преку обуки финансирани од швајцарски проект. Со 12 милиони евра во следните 10 години, финансиски со по 500.000 денари, ќе се подржуваат компаниите кои сакаат да вработуваат, а немаат стручни кадри да инвестираат во обука на идните вработини.
Услов за ваквата помош за компаниите е да ги вработат најмалку половината од оние кои ќе земат на обука и да ги задржат на работа најмалку 6 месеци. Сведоци на оваа констатација сме и показателите, говорат и показателите од Државниот завод за статистика, кои во претходниот период интензивно, како еден ограничувачки фактор за раст и развој на економијата, токму го искажуваат недостигот на работната сила пред се во индустријата и во услужните дејности. Целта на проектот е со ваквиот модел на обезбедување стручни кадри, да им се помогне на компаниите во своите развојни планови, да не биде пречка недостигот од квалификувана работна сила. Денеска беше официализирана соработката со првите три компании, од проектот Образување за вработување преку така наречениот Фонд за можности. Фондот за можности е една од алатките кои што ги користиме за да го ја подобриме соработката со и меѓу компаниите и приватните институции кои што нудат обука. Иако веќе почнавме минатата година, веќе имаме конкретни резултати, видливи иницијативи и партнерства како ова партнерство што го представуваме денес. Проценките се дека во текот на 10-годишниот проект ќе се вработат повеќе од 2200 млади луѓе со ваквата подршка на компаниите во неформално образование на стручен кадар, а воедно ќе се продуцира и кадар кој ќе се понуди на пазарот на трудот со стручна подготвеност каква што ни недостига во системот на образование. И на крај, за цената на нафтените деривати. Од Нокеска на Полнок на бензинските станици на Мак Петрол ќе се продаваат по повисоки цени, сообщија од компанијата. Бензинот Ултра 95 ќе се продава по цена од 72 денара за литар, Ултра 100 по 74 денари, а дизелот по 66 денари. Зголемувањето, како што сообщуваат од компанијата, е поради зголемувањето на цената на нафтените деривати на светските берзи. Регулаторната комисија се уште го нема донесено правилникот за утврдување на максималните цени, па дистрибутерите веќе втора недела самите ја одредуваат цената на горивата. Тоа беше последната содржина во Централните вести. Останете на Канал 5, следува само вистина. Пријатна вечер.